Štivani medijumi, упатувам порака и уверување до тутунопроизводителите дека секој килограм произведен тутун од реколтата 2019-та ќе биде откупен. Државниот инспекторат за земјоделство има засилени контроли на терен, нема простор за паника. До сега 93,4% од произведениот тутун е откупен. До крајот на месецот, додека и законскиот рок, остануваат уште помалку од 7% тутун за откуп, кој што во целост ќе биде откупен. Тутунарите нема да бидат оставени на цедило, а ако се утврдат неправилности при откупот, ќе следат казни за тутунските компании, за да нема застој во откупот на тутунот. Ги повикувам тутунопроизводителите да не подпаѓаат под манипулации, затоа што откупот законски трае до 29 февруари и до тогаш се ќе биде откупено. Просечната откупна цена во моментот е 220,8 денари за килограм, што е највисока просечна откупна цена досега. Лани беше 214 денари за килограм, а во 2017 просечната откупна цена беше 217,5 денари за килограм. Од 2017 година во овие три реколти над 30% од тутунот е проценет на прва класа. Вредноста на откупениот тутун во моментот е над 5,4 милиарди денари, што е двојно повеќе од 2014 година, кога вкупната вредност на откупениот тутун била само 2,9 милиарди денари. Овие податоци се доволен доказ за домаќинско и одговорно работење на Министерството во овие 2,5 години. Тутунопроизводителите знаат кој вистински се грижи за ова стратешка гранка. Загриженоста на дополнителниот заменик министер за земјоделство Трипуновски, кој да подсетам, има кривична пријава за злоупотреба на службена должност, бидејќи го оштетил буџетот, го оштетил Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за 117.000 евра. Најдобро се гледа од периодот 2015 до 1. јуни 2017 година, кога токму тој беше директор на Државниот инспекторат за земјоделство и го контролираше откупот. Тогаш, во 2015 година, просечната откупна цена беше 184 денари за килограм, а во 2016 196 денари за килограм. Ако се вратиме, во 2014 просечната откупна цена била 117 денари, што е најниска просечна цена, најниска откупена цена од 2006 навам. А во однос на проценката, во истите години, само 12-16% од тутунот бил проценет како прва класа. Истиот Трипуновски, имавме прилика да го слушнеме како во партискиот штаб во Неготино ги организира партиските членови да излезат на протест, представувајќи се како земјоделци. Оттука постои сомнеш дали и денешните протести се партиски организирани. Затоа, повторно, ќе кажам, тутунопроизводителите да не подпаѓаат под манипулации, целиот тутун од реколтата 2019 ќе биде откупен. Благодарам.